Скандалозна сама по себе е најавата на Таравари да се прекине еден капитален проект во здравството, како што е градењето на клиничкиот центар, за кој веќе е подготвен проект, обезбедени се средства од Европската централна банка и за кој е подготвено само да се започне да се гради. Оваа негова намера ќе направи штета на здравствениот систем. Министерот Таравари има одговорност и пред граѓаните и пред пациентите да даде одговори. Недозволиво и неодговорно е да оспорува еден готов проект кој чини 70 милиони евра, за да најави нов проект кој ќе чини повеќе од 450 милиони евра и за чија реализација ќе треба да се чека најмалку 10 години. Таравари ќе биде одговорен за тоа што најмалку 10 години нема да има подобри услови за лекување на пациентите и 10 години медицинскиот кадар ќе работи во полоши услови. Таравари мора да каже кои ќе му бидат аргументите пред Европската централна банка дека проектот кој што го подготвиле, одобриле и ќе го финансираат не е според неговите архитектонски стандарди. Таравари и неговиот наредбодавател Заев мора да му кажат на народот дека ако го стопираат постоечкиот проект кој што чини 70 милиони евра и започнат проект кој што ќе чини 450 милиони евра, ќе треба да се задолжат со нови 380 милиони евра, односно да плати шест и пол пати повеќе за ефект кој што се постигнува во многу пократок рок. Чесно е Таравари да им го каже овие работи на граѓаните, на пациентите и на медицинскиот кадар. Затоа Таравари, наместо да опструира, треба да ги засука ракавите и да почне да работи, а не да глуми експерт по архитектура. Потребите на граѓаните се на прво место. Стопирањето на проекти, деструкцијата и наетењето нема да донесат добро никому. Благодарам.